Од вкупно 10-те, досега само четири монополи го почнаа откупот на тутунот. Во првата недела откупени се 870 тони тутун, со просечна цена од 183 денари за килограм, што е минимално повисоко од ланската, која изнесуваше 182 денари. Вредноста на досега откупениот сиров тутун е 160 милиони денари. Исплатата е почната и тутунарите парите ги имаат добиено за 26 проценти од предаденото. Од сите откупни места, оценките се дека реколтата годинава е со висок квалитет, а цената е добра, велат тутунопроизводителите. Поголеми забелешки на проценка на класите нема. Побарувачката е поголема од понудата, па се надеваат дека ќе добијат уште повисока цена, особено што на почетокот се носат пониските класи тутун, а на крајот се предаваат најквалитетните. Според најавите и другите компании веќе ги обезбедуваат средствата за откуп и деновиве и тие ќе ги отворат вратите и ќе почнат со превземање. Монополите очекуваат да откупат од 24 до 25 илјади тони суров тутун, што е за 5 илјади тони повеќе од минатата година. Но според проценките, годинашната реколта е околу 20 илјади тони тутун.